Evet, Doyna'nın kısım park deneska. Malku veter ima. Ama dobro, raboti crvenoperkata taka po nekaj sat pat. Ги поздравам другарите мои што се Каско, Конан, исто групата Аки Рибар. Може ќе бидам досаден со овај, со овие лайфови. Ама нема што да правам, досадно ми е, дува ветер малце. Магла имаше кога дојдовме, многу двај дојдовме. Има нешто кај калдрмата тука. Ваѓат по нека црно перка. Ја од обала тука сум. Така. Си седнав тука, уживам. Што да правам? Нема кај диде човек. На пчинја неке да дава риба и тоа е. Тука си фаќам по 1-2-3 кило, добре. Нешто удира кај мене, ама не знам. Еве и чуварот си ја врши контролата тука беше. Си отиде. Рибари има, еве, поздрави таму за Аки Рибар, ајде. Нема гужба како у недела што имаше, нема, ама добре, кај Алекса, овој кука дрзе зад ме умре денес, овој биби. Ме умре, ме изеде. Данес е они ќе се фати некоја риба тука, ама. Нема, од нив нема спас. Е, го поздравам уште еднаш ка Беким, да не го заборам. Суат. Джемо го поздравам, исто живе другар ми, Тони, брат му исто, исто Тони Гегесот, првакот на Македонија, тој ми е најдобар другар. И го поздравам, може утре пак ќе доеме, само здравје Боже, ако сме здрави и живи. Ево го чуварот си отиде, си ја заврши контролата, како што треба, регуларно. Има бранови малце, ама не е опасно. Не е опасно, може да се фаќа. Джемо таму може ги тепа кај Алексо. Ама ја и тука добро си ванам некоја црноперка, убаво. Ама не, баш редовно така. Чат пат по некоја. Ама ги дава убаво. Големи ги дава. На таа фидерот. Добре. Добре, нема занимација. Нема да коментира некој, може ја не гледам, не знам. Еве го поздравам Емин, другар ми у Франција, ми се чини дека беше он. Ама може спие, многу рано се уклучив ја. Тоа е што да правим, јас и пивкам така по малце мераклија сум за рекија. Си уживам што да правам у природа. Само таа мреве, таа бибип. Што на срта ништо има. Добре е времето кај нас, многу магла, не знам дали има уште магла. Чекај да идам ово да не се фатило. Нема ништо. Ај, после ќе ја преместам. Тоа е што да преш, рибарска работа. Галеби си летат. Кај калдрмата нема никој. Си отидува. Кучено си исплаши, му пуштив една петарда и... Си исплаши за гравата, што да ти. Тоа, поздрав за Аки Рибар и групата. Поздрав и го заборајв Конан, другар ми бе. Го заборајв, нека ми извини. Не го поздрав излеја. Така, поздрав. Ајде и поздрав за групата. Поздрав, Аки брату, многу. Чао.